なるほど、これもう。パネゼさあ。はい。じゃあ。サビで。Te je pion, on to bion šofér. Džava šen pa. Džava šen. Je te pa šofér. Džava. Čo, mi je stoj ti. Čo? Ti ja. Džava šen. Čo? Ti ja. Ebe majete. Ebe si do tere duveš? A je bim škodni, to tam. Čo? Čo? He. To tam, čo? Čo je za nimi? Čo mi zete ako na hodně, no? Ha? Čo mi zete ti zete ako na hodně, no? Tole, ti По 20 евра од човек, вака шефот на полицијата на граничниот премин Блаце им зема мито на граѓаните за полесно да го минат граничниот премин. Делегијат зичка иште на регул за четка туно пикан куфитаре на Блац. Мир по Министерија е пунувата мбренчме по пунон ме интензивиш пас публикимите видео спрмито. Веднаш по овој скандал објавен во емисијата Стоп, реагираше МВР свикувајќи ги на распит двајцата службеници, ЕШ и ЗР. Како што информираат од МВР, двајцата се суспендирани од работа и против нив се поднесени кривични пријави. Одделот за внатрешна контрола, криминалистички истраги и професионални стандарди до надлежното обвинителство против полициските службеници ЕШ и ЗР ќе поднесе кривична пријава за сторено кривично дело примање подкуп по член 357 од Кривичниот законник на Република Северна Македонија, а ќе биде покрената и постапка за утврдување на дисциплинска одговорност. До завршување на дисциплинската постапка, како што информираат од МВР, полициските службеници се отстранети од работа согласно одредбите од колективниот договор на Министерството. Оваа снимка е обезбедена предходно, но е објавена сега по завршување на полициската акција, преземена од структурите на СТАК во Албанија и ИТК во Косово, апсејќи 26 полицајци за злоупотреба на службената должност. Во Северна Македонија, според Кривичниот законник, службено лице кое зема подкуп добива од 4 до 10 години казна затвор.